Ова е периодот кога имаме големи температурни варијации, а со тоа како со закон, настинките се се почести. Како резултат на голема прилада, страда и уринарниот тракт, а како резултат на тоа, циститисот е честа појава. На наша огромна среќа, увиниот чај дава големи резултати при ваква диагноза. Ува или медвеѓа груиза е билка која се користи за лекување на уринарните инфекции. Зелените ливчиња имаат антибактериско дејство и ги уништуваат бактериите и вирусите. Лажичка суви лисја ува, прелейте ги со 250 мл врела вода. Оставете да одстојат 15 минути, исцедете и испијте ја течноста без шекер. Свежо подготвениот чај пијте го три пати на ден.